вести на Канал 5. Бројот на новозаразениот COVID падна под 1000, но и денеска е висока бројката на починати. Меѓу 33-цата починати, најмладиот имал само 25 години. Најмногу случаи со COVID има во Скопје 357, во Битола 85, во Куманово 69. Во останатите градови бројките на новозаразени се пониски. Од пријавените 33 починати лица само едно починало во домашни услови. Останатите се починати во болница. Најмладиот пациент имал 25 години и починал во Гевгелија. Регистрирани се 737 оздравени пациенти. Третиот бран се чини полека, се смирува, но притисокот врз болниците и натаму останува. Министерот тврди дека мерките даваат резултат, но дополнително ќе се утврдува дали полицискиот час ќе се продолжи по 20 април. Филипче денеска најави дека до крајот на месецов во Македонија ќе пристигнат 20.000 вакцини од Pfizer и над 70.000 дози од AstraZeneca. Од утре почнува вакцинацијата и на лицата помлади од 75 години. Инаку, во меѓувреме, Рускиот фонд за директни инвестиции на својата веб страница објави дека заедно со институтот Торлак го почнале производството на руската вакцина Спутник В во Србија, која ќе се извезува и во регионот. По притисокот од јавноста, поранешниот генерален секретар Драги Рашковски заминува од владата. Заев ја прифатил неговата оставка од функцијата секретар во кабинетот на премиерот. По еден месец од избивањето на скандалот со спорниот софтвер за сообраќајни прекршоци, Драги Рашковски си замина од функцијата секретар за мониторинг и поддршка на институциите на владата. Во писмото поднесено на 12 април, адресирано до премиерот Зоран Заев, кој експресно ја прифати оставката, Рашковски наведува дека причините за повлекувањето се поврзани со зачувување на неговото достоинство и интегритет. Фотографијата од писмената оставка тој утринава ја објави на Фейсбук, над која напиша дека бил мета на лажни вести и ги повика институциите да ја проверат вистината. Кога политиката, политиканството ќе станат погласни од природните науки, тогаш работната атмосфера станува непогодна за некој кој е научен, во се да ја бара логиката. За некој на кого во светски рамки има добиено досега 11 златни и 2 сребрени медали, за своите иновации е деградирање на интелектуалниот капацитет, споредбите кои се прават од страна на одредена јавност, останува времето да покаже која е вистинската причина за тоа. Стои во писмото кое поранешниот генерален секретар му го напишал на Заев. Оставката била лична одлука на Рашковски, велат од владата, но и покрај неговото повлекување и активната истрага на обвинителството и антикорупцијска, оттаму остануваат на ставот дека набавката на софтверот, вреден 80.000 евра, бил согласно законот и дека изумот на Рашковски ќе биде ставен во употреба, без да наведат која институција ќе го користи, имајќи го во предвид тоа дека МВР веќе се огради од набавката. Набавката на софтверот е спроведена во целосно транспарентна процедура, во целосна согласност со Законот за јавни набавки. Институциите имаат потреба од тој софтвер за сообраќај. Истиот е набавен по сума која е спуштена на тендерската постапка. Тој софтвер е тестиран, исправен, функционален и нашите институции ќе го користат. Повлекувањето на Рашковски го прокоментира и лидерот на ВМРО-ДПМН Мицкоски, кој кажа дека оставка треба да си поднесе и целата влада. Оставка треба да си поднесе оваа цела криминална влада, не треба Рашковски да си поднесе. Рашковски одамна треба да биде таму каде што припаѓа, тоа е во затвор. Не може службеник со плата од неколку стотици евра или професор на факултет да поседува и да гради хациенди со по 1000 метри квадратни, да летува и да дезертира во ек на пандемија таму каде што беше. Во меѓувреме се проверува имотната состојба на Рашковски. Во неговиот анкетен лист фигурира земјиштето во село Побожја, на кое планира да изгради куќа од 800 метри квадратни, но овој имот е во собственост на неговите две малолетни деца. Во податоците го нема джипот Волво, кој вреди околу 70.000 евра, со кој Рашковски се поврзуваше. Неговата оставка нема да влијае врз отворените постапки, велат од антикорупцијска, која истражува и неговата инволвираност во аферата со италијанската компанија Леонардо за опрема на Скопскиот аеродром.
Во однос на набавката на спорниот софтвер на Рашковски, министерот Спасовски во емисијата Самовистина на Канал 5 вечерва изјави дека тој не бил по нарачка на МВР. Иако министерството имало потреба од софтвер за безбедност, Спасовски во Самовистина најави проширување на истрагата двојник со пасошите. Проширување ќе има, без разлика дали се структури и внатре во МВР, без разлика и колку високо во структурата на МВР ќе се дојде, истакна Спасовски, кој додаде дека добар дел од пасошите биле изработени и во времето кога министер бил Чулев. Тој изјави дека се истражува кој од полицијата изнесувал документи кај опозицијата и кај медиумите. Апсолутно дека обезе саботаж. Зошто? Заради тоа што токму еден од луѓето кои што се уапсени е човекот кој што ги има извадено документите од системот и тоа на 27 јануари ова година. И тие документи се наоѓаат во штабот на опозиционната партија и кај нивниот. На која позиција било ова лице што го споменувате во тој работел во управните служби. Не директно, значи на шалтерите каде што значи, се тој работи во управните служби токму на издавањето на личните документи. Тоа е едната можност. Само вие работите. Втората можност изнесол или има и други некои документи? Втората можност предочил на опозицијата. За да се добијат сите овие податоци е и периодот додека тие беа, односно нивен човек раководеше со Министерството за внатрешни работи. Јас покажав еден документ во кој што министер на Наќе Чулев по периодот кога беше. Значи, покажав еден документ во кој што министер за внатрешни работи бара од оделот за крим полиција да му се достат сите податоци од оделот за крим полиција за кој што се водат истражни постапки спротивно на закон. Спасовски заедно со неговиот шеф Заев се најодговорни за тоа што Македонија давала закрила на криминалот, мафијата и тероризмот, бидејќи документите кои ги издавале во постапка на МВР со злоупотреба на матични броеви, имиња и идентитети на наши македонски граѓани, реагираа од ВМРО ДПМН. Спасовски заборава дека Transparency International ја смести државата на 111-тото место по криминал и корупција, а според економист Македонија се најде во групата на земји со хибриден режим, реагира од опозицијската партија. Инвестиција од 60 милиони евра за 400 станови или 1200 жители со 1000 паркинг места. Денеска беше презентиран проектот за висококатниците во строгиот центар на Скопје, кој предизвика силни реакции во јавноста. Инвеститорите тврдат дека зеленило ќе има и повеќе од 20% колку што е предвидено со закон, а ги отфрлија сите обвинувања дека дупот не бил во согласност со генералниот план, односно бил донесен пред усвојувањето на ГУП-от. Во очи на презентацијата на проектот за висококатниците спроти Holiday Inn, 29 граѓански организации, професори и архитекти упатија јавен повик до премиерот за поддршка на суспензија на планот. Во меѓувреме се огласија новомалци со поддршка на проектот. Ги завршуваме вестите, останете со Канал 5, пријатна вечер.